Во општина Карвинци од утре започнува тридневната обука за новата филтер станица. За ова тридневна обука имаме одредено 5 лица, кои што се од повеќе области, од делот на информатиката, од делот на инженерството, економијата и 2 лица од техничкиот дел. Сметаме дека со овој тим од 5 лица успешно ќе ја оспарат оваа обука и понатаму значи ќе биде многу корисна во преземањето и во функционирањето на самата станица.